Добро вечер. По состануците во Париз со челниците на УНЕСКО, владината делегација со оптимизам околу чекорите кои земјава ќе ги спроведе за да се избегне статусот за Охрид како културно наследство во опасност. Се очекуваат и точни насоки од УНЕСКО, а преку работни групи ќе се следи состојбата, но и спроведувањето на препораките. Детали од Дејан Трајковски. По години декларативни заложби, дали конечно ќе се промени поразителниот пристап кон балканскиот бисер, за да се избегне статусот културно наследство во опасност. Државниот врв попладнево се врати од Париз, каде имаше серија состаноци со челниците на УНЕСКО. Предводникот на делегацијата и подпредседател на владата Александар Николовски за Канал 5 вели дека изминатите 2 дена биле корисни и дека пред челниците на организацијата се потврдиле, како што вели, сериозните заложби за долгорочна и одржлива заштита на регионот, во кој ќе се преземе се што е во рамките на законот. Од сега натаму односот извештај се менува, вели тој, и ќе биде дополнет со константен диалог со УНЕСКО. Во следниот период треба прво да добиеме точни дефиниции и насоки од центрите за светско културно наследство и Центарот за природно наследство, да точно кажат што се очекувањата, да не бидат описни како сега, досега се извинувам, и да почнеме да работиме случај по случај, така што сега очекуваме од УНЕСКО да точно дадат насоки и ние сега кога ќе направиме се да ги спроведеме. Ако треба да се руши, ќе се руши? Се она што е во рамки на законот ќе го правиме. Тоа е по надлежност на општините, но сега се што треба да се прави, ќе се прави. Министерот за култура Зоран Љутков, кој беше дел од делегацијата, вели наместо да се чекаат извештаите, сега преку работни групи во чекор ќе се следи состојбата во Охрид, како и спроведувањето на препораките на УНЕСКО. Дополнително вели, делегацијата побарала повисоко ниво на залагање и од страна на Албанија. Нашата заложба беше повторно многу поотблиску да ги гледаме ситуациите, да не се осврнуваме само на мониторинг мисиите, да не се осврнуваме на извештаите кога е веќе доцна, туку поотблиску да комуницираме и во однос на извештаите и да имаме поблиска соработка со представниците во УНЕСКО, но побаравме и на повисоко ниво да ја кренеме ситуацијата со Албанија. Последниот ревизорски извештај за Охрид беше полн со забелешки, каде беа нотирани околу 4800 дивоградби како хотели, куќи, викендици и угостителски објекти, но мерки за нивно отстранување не се преземени, што според извештајот директно го прекршува планот за заштита на културното наследство. Од друга страна, невладините организации сметаат дека регионот треба да биде ставен на листата на културно наследство во опасност, кој ќе активира бројни механизми на УНЕСКО, бидејќи сметаат дека тоа е единствен начин да се спаси регионот. Сојузот на синдикати на Македонија утре напладне ќе продолжи блокадата на институциите. Овој пат ќе го невозможат пристапот до Стопанската комора, Организацијата на работодавачи и Бизнис конфедерацијата. Од синдикатот велат ќе ги блокираат газдите се додека не донесат одлука за зголемување на минималната плата на 600 евра и раст на сите останати за 6000 денари. Првиот човек на синдикатот, Слободан Трендафилов, обвини дека врз него се вршеле притисоци и дека тој и неговото семејство биле следени откако пратеничката Дафина Стојановска на социјалните мрежи сподели видео како Трендафилов со службено возило извршува приватни обврски. Министерството за внатрешни работи, министерот за внатрешни работи, обвинителството треба веднаш да превземат мерки против пратеничката Дафина Стојановска. Истата Дафина, која некој ја познава како богаташка, која ми ги објави малолетните деца, за да можат сите да ги оцрнуваат и на таков начин да му оценуваат. Го повикувам претседателот на Собранието да поведе постапка за одземање на имунитетот на пратеничката, затоа што ќе се крие зад него во следните денови. На обвинувањата од Трендафилов преку статус на Фејсбук одговори пратеничката Стојановска. Видеото јасно го прикажува неговото однесување со службеното возило на ССМ. Не се цел неговите малолетни деца, чии што идентитети се прикриени на самото видео. Целта е да се прикажа на јавноста како овој волк изигрува јагне, пренејки ги правата на работниците или во превод разоткриено е целото лицемерие на водачот.
Што се однесува до видеото, може би да е и од некој незадоволен работник од штитењата на Трандафилов. Што се однесува до мојата реакција на неговата закана, почитувам закони и устав. Нека се постапи согласно законите и да видиме кој тоа е виновен, напиша Стојановска во статус на Facebook. Предходно зад Стојановска застана и целата пратеничка група на ВМРО-ДПМН, кој го повика обвинителството да го истражи случајот со користењето на службеното возило на ССМ од страна на Трандафилов и побара од него да си поднесе оставка. Од Унијата на жени на ВМРО-ДПМН пак ги осудија навредливиот говор на Трандафилов упатен кон пратеничката Стојановска, нарекувајќи ја монструм и порачаа дека тоа е напад кон сите жени во јавниот живот. Камион и автомобил целосно изгореа во сообраќајна незгода која се случила синоќа на влезот во Скопје. Камионот најверојатно превезувал лесно запалливи материи, од што се запалиле возилата, но како дошло до несреќата, полицијата се уште истражува. При сударот со тешки телесни повреди се здобил возачот на автомобилот, кој засега е во стабилна состојба и се лекува на неврохирургија. Јорданчо Цветановски. Стабилна е состојбата на 25 годишниот возач кој беше повреден во тешката сообраќајна несреќа синоќа на автопатот Скопје-Куманово кај клучката Хиподром, во која автомобил и камион целосно изгореа. Како што информираа од МВР, во несреќата учествувале автомобил БМВ управуван од 25 годишник од Скопско и камион Мерцедес управуван од 56 годишен маж од Штипско. Несреќата се случила синоќа околу 23 часот. При сударот автомобилот и камионот се запалиле, а пожарот бил изгаснат околу 3 часот утринава. Од Товари Луци информираа дека возачот на БМВ-то бил примен со повреди на главата и неговата состојба засега е стабилна и постојано се следи. Пациентот АВ е примен во 23 часот и 54 минути. Направени се диагностички процедури и констатирани се тешки телесни повреди на главата, фрактура на черепот и мал епидурален хематом. Задржан е на лекување на клиниката за неврохирургија за конзервативен третман. Моменталната здравствена состојба е стабилна. Велат од клиниката. Денеска на местото на несреќата беа присутни полициски службеници кои го регулираа сообраќајот, бидејќи едната лента беше затворена со што и движењето беше отежнато. Пред плането на местото дојдоа и екипи кои почнаа со расчистување на деловите околу двете запалени возила. Од Министерството за внатрешни работи соопштија дека бил извршен увид од увидна екипа на СВР Скопје, а причините за несреќата дополнително ќе се утврдуваат. По земјотресот во Косово, кој беше почувствуван и во Македонија, можни се последователни потреси, но со послаб интензитет, велат од сеизмолошката обсерваторија. Од таму смируваат дека нема простор за паника. Земјотресот е во групата на умерени магнитуди, поточно магнитудата е 4,6, и нормално се очекува дека земјотрес со ваква магнитуда ќе биде почувствуван не само од населението, од граѓаните на Република Косово, него и од нашите граѓани. Таа зона каде што се случило овој земјотрес се карактеризира и со случување на умерено силни земјотреси, чие што магнитуда може да достигне и до 6,5. Нема простор за паника, не очекуваме посилен земјотрес, будно ја следиме состојбата на сеизмичката активност во регионот. Продолжи сведочењето на вештакот од Словенија во случајот онкологија, кој посочи дека на пациентите им биле давани погрешни терапии комбинирани со други непотребни лекови, како и дека истите им биле давани во термална фаза. Судењето продолжува и утре со испрашување на вештакот од страна на одбраната. Рочиштето го следеше Миријана Мирчевска-Јовановиќ. Во различни термини и временски периоди била давана терапија на клиниката за онкологија и радиотерапија, која кај пациентка предизвикала дополнителна компликација на болеста. Според историјата на болест нецелосно се воделе документите и било давано терапија која не требало да има отстапки во редот на примање на истата. Ова се изјавите на Маја Равник, вештак од Словенија во Кривичниот суд за случајот онкологија 1. Кај пациентката имунотерапија била давана во различни интервали на 7 дена, па на 14, повторно на 7 дена, што според начинот и протоколите на лекување не треба терапијата на тој начин да се ординира. Одбраната и денеска со реакција дека вештаците немале целосна документација, а носеле заклучок кој прави штета на клиниката
и паника кај семејствата на починатите. Не можете да го базирате вештачењето на протоколи и стандарди европски или светски, игнорирајќи ги во целост легислативата на односната држава. Ние имаме во 2015 година објавени и во службен весник исто така објавени протоколи за сите видови на рак. А кривичните дела се направени од 2018 до 2002. Значи тоа не се, како што тврди обвинителството, застарени или држава која што нема протоколи. Ние сме држава која има протоколи. И во таква ситуација вештакот бил должен да појде од нашите протоколи, а не од ЕСМО протоколите. Утре продолжува судењето во кривичниот суд. Адвокатите на обвинетите ќе поставуваат прашање на вештакот од Словенија Равник, поврзано со нејзиното вештачење. Вестите завршија, останете со Канал 5, пријатно.